Нема спас од рибократците и покрај засилените контроли продолжува на црно да се пустоши рибниот фонд во Охридското езеро. Полицијата во близина на селото Пештани фати кратци со 11 рибарски мрежи и улов од 537 парчиња охридска белвица со вкупна тежина од околу 55 килограми. Во текот на овие неколку изминати денови полициските службеници од оваа полициска станица пронајдоа и одзедоа 11 рибарски мрежи во должина од околу 550 метри со вкупен улов на риба од 55 килограми. Во моментов се работи на утврдување на собственоста, односно на пронаоѓање на собственикот на овие мрежи, пошто против него ќе биде поднесена кривична пријава за кривично дело незаконит риболов. Сакам да нагласам дека во овој период, посебно кога во е природниот мрест на рибите и станува збор за забрана за ловење, контролните активности на полициските службеници ќе бидат повеќе интензивни, ќе бидат почести. И белвицата, како и пастрмката е ендемски вид. Експертите од областа велат дека освен засилени контроли и драконски казни, треба да има почести порибувања, особено на пастрмка. За жал, известно време, последниве 10-15 години, повторно имаме многу мали вложувања во реставрација на популацијата на охридската пастрмка и да не речам инцидентно, меѓутоа последниве 15-20 години 3 или 4 пати се вршеше вештачки мрест, тој број треба да е континуиран, секојдневен, односно секоја година да се инвестира во одржувањето на овој значаен ендемичен вид. Инаку рибократството е најприсутно за време на мрестот на рибата. Статистиките говорат дека наместо да се намалува или искоренува, дивиот риболов зема замав. Во текот на 2024 година од страна на службениците пронајдени и одземени биле вкупно 4113 парчиња риба, односно 572,55 килограми разновидна риба, додека во 2023 година биле пронајдени 2638 парчиња риба или 390 килограми. Одземените риби кои потекнуваат од кривично дело или прекршок со потврда за предавање на привремено одземени предмети се предаваат на КПУ затвор Охрид. Претходно рибите се прегледуваат од страна на стручно лице од Хидробиолошкиот институт кој утврдува за кој вид на риба се работи и во каква состојба е истата.